Ви благодарам на сите за присуството. Еве, Кумановската болница, која што е позната по својата врвна експертиза, врвни експерти кои што со години работат тука, од денеска ќе работат и во еден нов современ ургентен центар. Значајно ќе се олесни третманот на пациентите, заради тоа што на исто место ќе добијат и анестезиолошки, ортопедски и травматолошки по потреба преглед и понатаму соодветен третман, а ние продолжуваме да работиме на плановите за следните инвестиции во овој ургентен центар и со директорката веќе разговаравме за набавка на нов компјутерски томограф и ултразвучен апарат. Во изминатата година и пол дена се примија огромен број на вработени, како никогаш досега. Капацитетот во однос на кадарот на оваа болница се зголеми за 10%. Понатаму се дадоа 12 специјализации. Сега младите колеги ќе аплицираат за тие специјализации и две субспецијализации. Како што ветивме, го започнавме и процесот на трансформација на работниот однос. Сите вработени во јавното здравство кои што досега беа на договор на дело ќе станат вработени на неопределено време. Искрено се надевам дека ќе успееме да го дооформиме и Центарот за дојка, процес кој што веќе започна, дека дополнително ќе го зајакнеме и родилиштето, со оглед на тоа што е едно од најголемите родилишта во државата, надвор од Скопје, и колегите од Кумановската болница ќе продолжат со имплементирање на нови методи. Во изминатата година започнаа со нови лапароскопски и ортопедски интервенција, благодарение на опремата која што е веќе во тек да се набави, а тоа е новиот ендоскопски овој апарат кој што ќе биде за кратко време достапен за пациентите во овој регион. Ќе се имплементираат и некои други нови методи кои што на граѓаните, на жителите на целиот овој регион, кој што брои негде околу 200.000 луѓе, ќе им ја приближи здравствената услуга. Нема да мора да патуваат до Скопје, едноставно ќе им биде блиску до нивните домови. Им честитам на сите вработени и посакувам успешна работа во овој нов објект.